Денешниот Светски ден на борба против сидата се одбележува во услови на пандемија со коронавирусот. Но не смее да се дозволи справувањето со COVID-19 да ја уназади борбата против ХИВ вирусот. И покрај многуте научни достигнувања, кои се значајни за третманот со ХИВ, луѓето сѐ уште не знаат како да се заштитат себеси, а и другите, а стигмата и дискриминацијата е сѐ уште присутна кај многу луѓе кои живеат со ХИВ. Овој ден е многу значаен, бидејќи ја потсетува јавноста дека борбата сѐ уште не е завршена и дека е потребно да се зголеми свеста, а и предрасудите да исчезнат. Треба се прават постојани напори за да се рушат стигмите во врска со оваа болест. СДСМ, како одговорна политичка партија, своите активности ги насочува токму кон тоа, зголемување на свеста на граѓаните за ХИВ. Преку бројни активности, целта е поголема информираноста, начините за превенција од болеста, а секако не изостануваат и напорите да се искорени дискриминацијата насочена кон болните од СИДА.